Јосифово ќе добие нов урбанистички план. Проширување, нови плацови, можно за градење нови куќи. Ова е рецептот по кој Валандовско Јосифово ќе го реализира новиот план. Преку аплицирање до Агенцијата за рурален развој, Општина Валандово обезбеди 100.000 евра и, како што рече градоначалникот Чурлиновски, во тек е подготовката на новиот детален урбанистички план, кој треба да заврши за 2 до 3 месеци. Со новиот закон од пред 2 години сите детални урбанистички планови кои што ги имавме застареа. Познавајќи го менталитетот на граѓаните и побарување од страна на населението за изградба и проширување на населбата, аплициравме преку Агенцијата за рурален развој, добивме 100.000 евра и пристапивме кон правење на нов детален урбанистички план, бидејќи стариот урбанистички план веќе не ни е во важност, така да очекуваме веќе 5-6 месеци се прави, очекуваме да за 2-3 месеци граѓаните и жителите, имавме една јавна анкета и презентација на тоа што сакаме да го направиме и проширување на детален урбанистички план, граѓаните се запознани, така да населението во село Јосифово ќе добие нов урбанистички план во кој што точно ќе знаат каде ќе имаме ново проширување, нови плацеви и новите млади брачни парови ќе градат нови куќи. За жителите на Јосифово, новиот урбанистички план значи проширување, но и развивање на населбата. Според нив, селото наликува на градска населба, но со изработката на новиот детален план, Јосифово уште повеќе ќе почне да се развива и ќе прерасне во прекрасна урбана градска населба. Јосифово важи за село кое има, би рекол, најдобра инфраструктура во смислено урбана населба, значи улици прави, согласно урбанистичкиот план, сега се изготвува и детален урбанистички план. Пак ќе кажам, едно од населените места кое прво влезе во јавното предпријатие, сега јавното предпријатие, значи од овој месец стопанисува со оваа инфраструктура, значи вода, собирање на смет, канализација, одржување на гробишта, јавна чистота. Така да сакаме Јосифово се повеќе и повеќе да го правиме на населба, да наликува уште повеќе на градска населба. Според градоначалникот Чурлиновски, во делот на инфраструктурата, со новиот урбанистички план ќе се знае каде треба да се шири населбата и каде ќе се градат нови стамбени објекти.